две жени си разговараат на чешма. Абре, комшивке, ќе те прашам нешто. Ама право да ми кажеш. Прашај ме, Мори Петро, ако знам, ке ти кажам. Сум приметила, Мори комшивке, ти ко ќе пери шалишта, не врнит. А јас ко ќе перам, врнит. Да не знаеш некој марифет? Знам, комшице, знам еден марифет. Ке ти кажам, ама ти се молам никому да не кажуваш. Никому? Само ти кажи ми, комшивке, никому не кажу. Дента, ко ќе сакаш да периш, са бајлето уште рано ке го фатиш мажот ти закур и ке го пуштиш. Ако му падне од десната страна, ке врни. Ако му падне од левата страна, нема да врни. Речено, сторено. Са бајлето жената го фатила мажот закур, арно, ама фајцајнето тој палежникот беше ги начулил малку ушите и му станал. Брзо-брзо Цвета излегла од дома и извикала на комшицата. Петро! Петро, мори! Мори на мажот ми му стана куро, ко му го фатив, за да видам како ќе биде времето за прање. И што да прам сега, мори? Остај прање, удри на ебање!